Земјотрес со јачина од 4,5 степени според Рихтеровата скала ја потресе синоќа Грција, објави Европскиот медитерански сеизмолошки центар. Земјотресот се случил нешто пред 21 часот, а епицентарот бил 7 километри југоисточно од градот Лемфикија, објавено е на веб страницата на ЕМСЦ. Земјотресот се случи на 35 километри југоисточно од островот Крф. Според прелиминарните извештаи, земјотресот не предизвикал штета, но жителите кои живеат во близина на епицентарот, како и целиот остров Крф, почувствувал благ потрес. Cerrados por completo. Повеќе од 60.000 луѓе починаа од коронавирусот во Шпанија од почетокот на пандемијата, покажуваат податоците на Шпанското министерство за здравство. Уште 565 смртни случаи од ковид-19 беа потврдени во Шпанија вчера, а вкупниот број на смртни случаи од почетокот на пандемијата е 60.370. Регистрирани се 12.544 нови случаи на заразени, а вкупниот број на потврдени случаи е 2 883.465. Швајцарија не ја одобри вакцината против ковид-19 на AstraZeneca, соопшти националниот регулатор за лекови и побара повеќе податоци за ефикасноста и квалитетот пред да ја одобри вакцината за употреба. Европската унија уште минатата недела ја одобри оваа вакцина. Швајцарија исто така соопшти дека нарачала милион дополнителни дози вакцини против ковид-19, но од други производители. Според регулаторот, моментално достапните податоци не даваат основа за позитивна одлука во однос на придобивките и ризиците од оваа вакцина.